Македонија нема да добие датум за преговори летово и тоа е дефинитивна одлука. Министрите за надворешни и европски работи на земите членки на Унијата во рамки на Министерскиот совет се договорија дека ќе се навратат на прашањето најдоцна до октомври, откако претходно не успеа да се договорат за конкретен датум за преговори за Македонија и Албанија. Во заклучоците од Советот беше поздравен договорот од Преспа, но се друго остана исто. А и покрај сите молби и лобирање од македонска страна ќе мора да почекаме барем уште неколку месеци. Со оглед на ограниченото време на располагање и важноста на прашањето, Советот ќе се наврати на темата со цел да постигне суштинска одлука, што е можно побргу и не подоцна од октомври 2019-та. Во нив нема ниту споменување на преговарачката рамка, ниту на прва меѓувладина конференција, а дипломатски извори потврдуваат дека нема никаква гаранција дека овие заклучоци по автоматизам ќе значат добивање на датум есеноска. Овие заклучоци се во корелација со најавата од Берлин дека германскиот Бундестаг за датумот за преговори ќе гласа во октомври, а и германскиот министер за Европа Михаел Рот изјави дека на германскиот парламент му е потребно дополнително време. Разбирам дека се работи за важни прашања за партнерските земји, но мораме да му дадеме време на Бундестагот. Се надевам на позитивен исход колку што е можно побрзо, до октомври. Нов проблем е однесувањето на Кипар, кој се закани дека ќе го блокира целиот текст кој се однесува на едната перспектива за сите земји кои сакаат да се приклучат во Унијата, доколку не се реши проблемот со Турција. Според дипломатски извори, Никозија бара заеднички став на ЕУ во врска со истражувањето природен газ во источниот дел на Медитеранот од страна на Турција, што според кипарските Грција нарушува еклузивната економска зона. Истовремено во ЕУ постои несогласување во врска со евентуалното одвојување на преговорите за Македонија и Албанија. Делот земите порачуваат дека Македонија самата би требало да добие датум, а Албанија да почека, но други земји, начело со Италија, инсистираат дека двете земји мора да го започнат процесот во пакет. Тоа со оглед на отпорот на Холандија кон Албанија уште повеќе комплицира ситуацијата и нашата земја одалечува од европската перспектива.